Почитувани гледачи, добро дојдовте во новото издание на вашата емисија Агроспектар. Редовно ве информираме и едуцираме. Целта е квалитетно земјоделско производство. Променливото време продолжува. Земјоделците веќе привршуваат со активностите на терен, меѓутоа земјоделието секогаш има работа. Што е актуелно во овој момент, каква е состојбата од аграрот, ќе отсликаме во ова издание на Агроспектар. Исто така, тема во емисијата е употребата или злоупотребата на пестицидите, на што грешат граѓаните, бидејќи се случуваат и немили настани. Бидете со нас и секако, со задоволство, ќе ве информираме за се она што е актуелно во аграрот. Со нас е професор доктор Исто Лучков, добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Променливото време продолжува. Меѓутоа имаме и повисоки температури, ноќните се ниски. Како ова се одразува врз земјоделските култури, ако земеме во предвид дека веќе сме и влезени во есента? Точно е тоа што рековте. Сме со 306-тиот ден од годината, значи и на повидок е за 60-тина дена веќе 2024 година. И сме со ден околу 10 часа и 30 минути. Значи, рапидно намален ден, за разлика од летниот 15 часовен ден, каде што имаше и мегдон за работа, и се гледат оние суштини на есенскиот амбиент. Сега доаѓајќи према кавадарци, очигледно асимилатите, таа зелена боја постепено се повлекува и почнува да е доминација на каретиноидите, но на жолта боја и на ксантофилните форми, зависно од кој вид, растителен вид е. И мора да кажеме дека она што го имаме сега, имаме една блага, пријатна и доста топла есен. Дали е тоа во ред? Тоа не е во ред, бидејќи таквите температури делуваат на побавно плутинизирање и затварање на растението, побавно повлекување на асимилатите, веќе затоа што температури на 25-28 степени, хлорофилната активност продолжува. И срекна е околността што Кавадарецко, за разлика од другите региони, вие минатата недела имавте убав дош. Јас кога зборам убав, значи тој добар, тих и квалитетен дош, кој беше во големи недостатоци. Се нормализира хидролошката состојба или се уште недостасува? Далеко е од потребите. Акумулациите се уште на технички минимум и тие во поново време со тектонските пореметувања дождови од локален карактер, еве пример, Струмица немаше никаков дожд. А Банско, делот покрај Беласица, имаше на вистина обилен дош. Значи, со еден збор, тие тектонски пореметувања ги чувствуваме и се јавува таа шареноликост во Република Македонија да одредени локалитети и региони имаат доста убави врнези од дош, а да во одредени региони немаме ни капки, негде и поројни, токму така, а негде немаме ни капка дош. Што што се однесува во дождот, за дождот, тоа е насушна потреба во овој период. Што вели прогнозата? Ке ги имаме ли врнежите оваа есен и што може да се очекува во зимата? Ке се компензира ли тој недостаток на влага со пообилни врнежи од дожд па и снег? Предпоставките се дека ке имаме врнежи од дожд, веќе следната недела ке се почувствува оној чекор кон зимскиот амбиент. Ке имаме неколку топли денови, но потоа температурите и над 10 степени, мислам, од сегашните, ке бидат ниско и ке имаме ладен период, проследен со можни врнежи од дожд. Тој есенски дожд, кој е насушна потреба пред се за земјоделието зборам и за задоволување на почвата, полскиот воден капацитет и така натаму. Тоа го зборам за земјоделието, бидејќи ова година има една добра иницијатива. Есенската сејдба, овој дожд, бидејќи во Битола имаше одредени количини дожд, тоа е базен за производство на жито,
да имаме квалитетен дожд, да се обави во нормалните услови, сеидбени услови, да ги кажам, на пшеницата, за да имаме добар принос од пшеницата. Тоа го зборам од причина што ние секоја година имаме еден голем недостаток на влага во тој есенски период, каснење на сеидбата, а после тоа поникнувањето на пшеницата, доаѓаат одма ниски температури и дел од житото кое е поникнато, што не е издржливо на такви температури, дел од него угинува. Зависи у која фенофаза е. Така да, времето, не случајно го ние обсервираме секогаш во овие наши емисии како прв и значаен фактор за обстојбата на аграрот, а и за стојбата на човечкиот труд, бидејќи без вода, без таквите чинители на животот, не може да се замисли нормалниот живот. Што за жал, долгорочни овие метеоролози, кои ја следат во светски размери климата, велат водата ќе биде повредна од злато. Тоа минатата недела имав од Калифорнија со еден мој човек кај што бев на специализација, вели, ние веќе го чувствуваме тоа во светски размери, дека водата, ако сега за Саудиска Арабија и за другите нафтата значи живот и обстојба, тоа ќе дојде момент кога водата, која е во големи недостатоци не само кај нас, во многу други производни региони, тоа тектонско пореметување ние ќе констатираме со тоа што ако ние збориме дека сме жедни за вода и дека имавме сушен период, вие сте сведоци, заеднички го коментиравме случајот во Словенија, случајот во Србија, каде што имаше поплави по 400 литра за неколку минути врнежи од дожд. Тоа е нешто кое ние искрено да ни дојде таков вран, ние година дена нема да се опоравиме. Бидејќи ние сега во овој период, јас не се осврнувам критички, него суштински од теренот, бидејќи патувам из теренот. Она наша примарна мрежа, реките, покрај неа, во средината на реката Врбаник, нивото на реката е повисоко отколку обработливите површини. И при некој врнежи од дожд, ние ќе имаме поплавување на обработливите површини, а нивото на реката треба да биде пониско, за да ја прима вишокот на влага, евентуално. Еве, словенците што се култивизирани така, има големи проблеми, значи количините на вода беа преголеми, за да се каде што коритото прими што прими, а 4 метра дош, тоа не може да го предпоставаш. И куќите беа до вториот кат, гледам луѓе на крововите чекаа спас од поплавата, од големите количини дош. Таму ги има, тука ги нема. Таа е тектонската трансформација што се случува во светски размери. Негде нема воопшто врнежи, негде ги има обилно. И сега, што е најтрагично, еве овие ветришта со дожд кога доаѓа, пример во Грција, нели? Дај, да, имаше силно. Ма тоа големи количини. Значи имавме преку 100-140 случаи на пожар, да после два дена имаме тотално обратно време со врнежи од дожд, со ненормални количини и поплавување на целата површина. Снег ќе имаме ли ова зима? Ова година, да. Токму така. Ова година јас мислам дека ќе имаме една добра снежна зима. Постилка пред зима, пред нова година, која ќе потрае. Така е предпоставката и тој дош, тој снег ќе биде со добра карактеристика за тоа што неговото перманентно бавно топење, за разлика од оние ерозивните дождови, тоа се акумулира директно во почвата и секој вишокот тоа доаѓа во акумулациите. Тоа е
нешто кое го очекуваме и се надеваме дека Република Македонија заслужува да еднаш имаме една квалитетна зима, бидејќи минатата зима ние знам во редно од емисиите, вие рековте, професоре, во дворот гледам, јануар месец беше, уште има од вошките, од потрендафилите, да, имаше муви и комарци летат и така натаму. А зимата за нас представува од оној заштитарски аспект, зимата за нас представува еден спас за инсектите, кои се почувствителни, а за нас опасност, да во текот на зимата голем дел од них се редуцира, умират и да пролето имаме веќе померни услови, померни за услови со овај заштитата. Отсликувајќи ја состојбата од терен, можеме да кажеме дека есен тај период кога се подигаат нови насади, лозови, овошни. Да. Парем таква беше традицијата порано. Што се случува сега? Има ли интерес за нови лозови, овошни насади? Или тоа веќе замира како што, впрочем, пропаѓа производството во Македонија? Повеќе од 30 години ја се занимавам со продажба и покасно одржување, не само. Мојот сервис не беше само таков да земе садници, да му ги даде некому. На тој што ќе му се даде, му се прави анализа на почвата, му се прави кроење на дрвцето и одржување в првите 3 години до формирање на крошњата, до плодоносењето. Тоа беше целта на сервисот. Не е таа суштина како што има во Република Македонија некои комерцијални предпријатија, каде што зимат садници од Грција, ги дават и нив не ги интересира повеќе. Ние таков принцип немаме, бидејќи сакаме точно производителот преку набавката на квалитетна сертифицирана садница со оригинални документи да биде засадена во типна почва која е проверен, која контролиран, која сорта одговара, на кој тип почва и со ѓубрењето да тој корнов систем стартува енергично. Тука ги употребуваме најмногу и зеолитите, за кои имаме зборено малку порано, кои се одржувачи на влага, кои се детоксификатори и кои даваат еден пријатен амбиент на ризосферниот дел на почвата за нормално потерување на младата садница. Бидејќи таа била во една средина во расадникот, тука е нова средина каде што треба да им се овозможат сите тие услови на влага, макро, микроелементи, да тоа стартува и уште втората година, третата веќе се формира, што е период на формирање на крошњата и после тоа веќе почнува со оноа плодоносење. И да плодоноси следните 20 години, а не да биде оболена, не да биде нападната од некој жилогриз, не да биде под други услови, дал човекот пари за садници, вика професор, 50% ми умре. Зошто? Или нецертифицирана садница, или не добро обработена површина. А сега интерес да, за садење нема. А сега морам да кажам, ако 2-3 до 5000 садници сме продавале за многу краток период, значи од Грција увезувавме преку 15-20000 садници од праска, од кајсија, од треша, вишња и така натаму. Сега интересот е рапидно намален. Тоа значи дека се намалува и производството. Бидејќи и насадите стареа, треба да се обновуваат, да се подигаат нови, а тоа не се случува. Токму така. Евидентно е дека површините се рапидно намалени, производството е рапидно намалено. Тоа треба да го загриже Министерството, а основа на тоа е што оние луѓе кои пред 50-15 години биле во на младешка енергија, сега се веќе дел од нив застарени и, вика професоре, требаше синот или керката да продолжи, но таа отиде во странство. И интересот, искрен да бидам,
Иако ова година е покасно, затоа што зреењето, поради продолженото лето, имаме покасно вадење на садниците. Меѓутоа, не е интензитетот на подигање на нови насади, како што беше порано. Сега, јас во едно од емисиите ви реков, тоа летимично го рековме, тој стратешки дел, што е најважен за Македонија, е како да се прошири обработливата површина која ќе биде ефективна да даде нов производ. Дали е тоа винова лоза, дали е тоа цреша, дали е тоа вишня, дали... Тој производ што треба да се створи, тука треба да се фокусира субвенционирањето. Меѓутоа, не грешиме во стратегијата за уништување и намалување на производството. Тука грешките... не грешиме. Грешките... Стратегијата се одвива, површините пропагиат, сточниот фонд се намалува, тука сме успешни. Тука, не, тука сме погибни, бидејќи за само неколку години ние ќе бидеме увозници на храна. Тоа е причината што токму аграрот е маргинализиран. Јас гледам сега, повеќе се размислува на кој ќе дојде на политика, него да подигне насад и да каже јас од тоа ќе екзистирам. И второ, најважното, производителот е во неизвестност за тоа што произведува за непознат купувач. Вика професоре, ќе произведам. Кому ќе му го дадам? Значи, и ако го даде, ќе биде по цена која што е понижувачка. Понижувачка цена. Трошоците, да. Работната рака во некој случај. Да. Меѓутоа, стихиско е производството во државата, со тоа ќе ја загатнаме и темата за која што ќе проговориме. Долги години говориме на тоа дека државата воопшто не води грижа како се користат хемиските средства, оние тешки отрови кои што се ги имаат земјоделците на располагање. Токму така. Еве, имавме случај со труење на двелица од една фамилија со пита во која од што прас. Има ланате. Меѓутоа, ланате често се користи по улиците, отруени мачки, кучиња, а со нив може да дојде многу лесно во допир било кое дете. Средствата се чуваат несоодветно дома, исто така може да бидат на дофат на децата, а знаеме Точно. Што значи еден таков отров. Повторно, тука државата виновна, не се почитуваат законските регулативи, барем да не се користат оние отрови од прва група кои што се забранети, меѓутоа само на хардија, а веќе ги имаме и во аптеките, и на црно може да се набават и така натаму. Што е, каква е состојбата? Ова реално загрижува, бидејќи, еве ќе ја проширам темата, средствата и кога се употребуваат, не се злоупотребуваат, туку се употребуваат за заштита во земјоделското производство, не се користат соодветно. Токму така. Земјоделецот кој што ги користи не носи соодветна опрема која што треба да го заштити неговото здравје од труење, бидејќи хемиското средство на некој начин е отров за човекот. Загатнавте многу интересни прашања, темата одговорни сериозна, прашања. Болна, меѓутоа државата никако не води грижа. Прска кој кога сака, колку сака, првен собственото здравје не го почитува, а воопшто не се почитува и здравјето на оние кои што подоцна ќе ја консумираат таа произведена храна. Токму така. Генерално, најголемата болка за државата е лошиот пристап, лошата стратегија на луѓето кои ја водат државата, не зборам сега само за овие луѓе, од осамостојувањето, земјоделието беше секогаш маргинализирано. Тоа е многу значајно. И што е уште поважно, тој извор на храна, ниту еден човек што од обичен граѓанин, нели, покажува иницијатива за политичар. Политичар, пример, ако излезе од праксата, треба да даде допринос за подобрување на состојбата во тоа земјоделие, да кажеме. Состојбата не се подобрува, пестицидите на оѓаат широка примена, се случуваат еве немили настани, бројот на канцер е се поголем,
Може би да се каже дека тоа се должи на ова неконтролирана употреба на пестициди, прска кој да. Кога сака и колку сака. И сега, тоа е точно. Најголемата болка за Република Македонија, сега при тие комисии, тие наши поглавја за земјоделиците ќе дојдат, прашањето ќе биде како произведува Република Македонија. Произведуваме ли по стандарди, по регулатива на Европската? Тука е прашањето, е тука ние ќе се сопнеме од нас и тие наши политиканти, каде што Република Македонија произведува стихиски и неконтролирано производство. Оставен земеделскиот производител да применува хемиски средства, што рековте дека се опасност, за ни по-касно ќе кажам еден по-конкретен пример, хемиските средства мора да се користат врз основа на потребите во производството. Значи, хемиското средство да биде подпомагач на производителот против болести, штетни инсекти и така натаму. Меѓутоа, стручно препишена рецепта за користење. Да биде стручно применето, врз основа на диагноза. А ние што имаме? Имаме стихиско производство, каде што производителот оди. Дајте ми 200 грама ланате и нема проблем. Токму така. И ќе го стави во тегла и дома ќе го стават во празот наместо брашно. Е, таквите нешта. Имаме ние многу добри прописи. Јас кога почнав, имаше рецепти како може за антибиотик некој што е забранет. Во аптеката не ти го дава, така? Да, мора да има зошто лекарски рецепт. Зошто е опасен и мора да имаш од докторот да имаш рецепт. Овде можеш ти додеш да купеш, ако имаш пари, оди во апотеката, што сакаш можеш да земеш. Па, светоци сме и на чести труење на животни, токму од такви тешки отрови. И дали треба да се земе? Тоа треба да го каже стручњакот. Е тука, науката, која е тотално обезвреднета, нефинансирана, непотенцирана да биде база, темел, образованието и науката и знаењето се темел на државата, како што мината недела рековме, селото е база на обстојба на државата, тука науката е база за обстојба на производниот процес со научен и стручен пристап, ние да имаме квалитетно производство и нетоксифицирано. Потребно ли е да се складираат такви хемиски средства во подрумите, во помошните простори? Или треба да се искористат за ова сезон? Воопшто нема потреба од секоја фамилија. Еве сега да одете сега у Кавадарци. Секоја фамилија ми останаа овие цела гајба препарати. Во магазинот ги ставил, па кокошки ако има претат, внукот, внучето ако дојде може доде да види шарена слика има нели на ова и да си земе и ред други работи икс случаи кога може да биде опасни по здравјето и животот на. А ние понатаму ќе имаме нема да расправаме политики што не се уопште за нас важни, него делуваат на негативноста во земјоделието. Ние ќе имаме за секој од тие партии опасни средства како да се чува од фамилијата, од децата, како да не се набавуваат непотребно и да стојат цела година во магазинот, а до наредната година голем дел од средствата го губат ефектот, ефикасноста. Дали поради влага или поради влага и други околности. И тој прскал, вика, професоре, прскав, ама немам резултати. Ама од лани се препаратот. Е, кога ти е препаратот? Е, од лани ми е. Е, има средства што ја губат многу лесно таа активна материја, испарливи ствари, и автоматски производителот прскал, нема резултати. А он дал пари за тоа. Тоа е нестручен пристап кон тоа. Но, мора да кажем задолжително потребна ли е опрема за заштита кога се користат средства и масовно се врши прскање на лозовиот насад, на овошниот насад? Види, кај на земјоделецот е седнат на тракторот, да, со цигарата во раката и мутак се прскам. Нема никаква заштита, се гледам го отрови. Со препарати од прва група работи, пуши цигара. И му викам, што правиш? Професоре, јас сум пораснал тука со тоа. Вика, цигарот не можем да го откажам,
А он, рацията му от препарат от първа група отров. Значи, соеден сбор. А немаме доволна едукация на земеделскиот производител да свати дека хемиското средство за заштита стручно применето е корисник на заштита на неговото производство. Хемиското средство земено произволно по негово видување, дали е тоа ланате да го чуви да го уништи кучето на комшијата или било што, секој препарат набавен, ставен во магазинот, многу души прскал со прскачката со хербицид, комшијата му ја зел прскачката, ставил да прска инсектицид и му ја изгорел овај лозата. Зошто комши ми се карат за тоа, бидејќи немат обшта култура. И општо познавање на... Тоа е обшт пристап кон опасностите кои ги носат пестицидите. Затоа што ќе ја кажам дефиницијата. Пестицидот е сојузник на земеделскиот производител за уништување на штетните чинители, но под услов да тој се стручно примени со концентрацијата, со дозата, со микронизација на честичките и со количина на раствор по хектар површина. Тогаш препаратот, средството ни е сојузник. А во спротивно, кога тој на своја глава го има, една лазичка треба, а он е прва група отров, малко една лазичка, ја ставам уште една. И еве го растението, фитотоксичност покажува, уништување на родот и ред други работи. Меѓутоа, потоа со консумација на плодот, не се почитува каренцата, па се продаваат плодови кои што се третирани ден-два пред берба. Токму така. Многу право сте верзирани за тоа. Поемот каренца, јас пак ќе го објаснам. Тоа е периодот од последното прскање до почетокот на берба. Значи, тоа е периодот кога активната материја, примената од препаратот, за тие денови веќе ја извршува својата функција, ги уништува инсектите или стопира болеста, и за таа каренца, за тие 10 дена или 14 дена, зависно од препаратот, активната материја веќе не е опасна и може да се бере. Затоа викат, каренцата е 14 дена. Значи, од прскањето, после 14 дена, слободно можеш да береш. Ние не сме сега, слушнали... Сега, околността е многу, само што тоа да не го заборавам, имаме сега многу видлив чекор на фитоформацијата напред. Каде што имаме квалитетни пестициди со јак нокдаун ефект, каде што својата ефикасност, дали системичен или контактен зависни кој препарат е, тој ја постигнува целта. И каренцата е само за ден, два, три. Тоа се однесува во главном за пластеничкото производство. Пример, крставицата се бере секој втор, трет ден. А ние имаме некои акарициди што употребувавме. Во своје време беше 30-40 дена каренца. Значи, да го уништиш тој пајак, треба да прскаш и 40 дена да не береш краставица. За 40 дена бербата поминува, родот проминува, краставицата оде. И тоа е добар чекор од фитофармацијата. Мада скоро сите средства, голем дел од нив се деривати на нафтата, сите средства имат своја токсичност. И затоа ние... Еве, јас како стручњак, а тоа треба да гласи од оние органи горе, министерствата, инспекторите, тие не се со друга намена, него за заштита на консума, овај употребувачот, апликаторот, значи, да, апликаторот, значи да носи ракавици, да носи одело, да носи маска. Тоа е заштита на неговото здравје од непожелните последици од препаратот. Во Македонија второ, не сме служ... Второ, да, само уште тоа да го кажам. Второ и многу значајно. Начинот на прскање на средството не треба да биде бањање. Затоа е бренерот така и ситнет со прав да се опфати целото растение, за да се опфати болест или штетникот да се уништи. И третото, што е најважно, со таква
Защото таквият смислен пристъп, стручен, значи не пръскаш 10 пъти, не го пръскаш 2 пъти или 3 пъти през основана диагноза, ние имаме нетоксифициран производ на пазарот, къде што ќе излезеш, ќе купиш дома ти, ќе биде сигурен дека нема внатре резидуи. А резидуите се најопасна работа, невидлива, што за жал го труе човекот. И ние, ние пример на пазарот, сега, медицинарите, да земат од производите, да се направат тест, ќе се види. Тоа е катастрофа. Еве сега, пиперката од Загреб ни се врати, оти има повеќе ppm-а резидуи од непожелен пестицид, кој го уништи здравјето. Во Македонија имаме зелката дека има повеќе резидуи од пестициди во земеделските производи, само кога ќе ни се врати производството од граница. Меѓутоа, никогаш не сме слушнале дека во домашен производ купен од пазар имаме повеќе пестициди. Дали некој ги контролира или не ги контролира? Дали знаете, јас реков, Македонија за Европската заедница ќе падне на испитот по тоа што? Ке ше шверцуваме таму. Имаме производство со непознато потекло. Значи, колку пати прскал, колку ѓубре фрлил, а сето тоа, пример, од ѓубрето, во пуно производи имаме нитрати. Дали знаете нитратот што представува за организмот? Кој ќе го примите? С големен процент на канцер. Сега медицинските лица да излезат во струмици или во кавадрци, каде што со тонажи отрови се користат. И да направа... И онкологија е полна, нема место. Токму така. Значи, процентот на зараза од рак и тие опасни оболувања, една од главните компоненти е активната материја преку производот што сме го консумирале да дојде во организмот. А голем дел од тие средства е точно кумулативен во организмот. Од една домата, може, нема да ти биде. Лекарите велат јади овош и зеленчук за да бидеш здрав. Меѓутоа, прашањето е колку е здраво овошјето и зеленчукот произведени кај нас. И како бидеќи, е заштитено. Бидејќи никој не знае колку хемија или колку отрови се фрлени во самиот производ. Точно така. Точно. Бидејќи ни самиот производител не знае што тури или колку. Да. Со еден збор, таа неконтролираност на примена на препаратите, на примена на ѓубривата, каде што државата, ама воопшто, еве јас сум во тоа гледам сега тие фрлат некои памфлети, демек нашето производство е добро. Стихиско производство, каде што производителот е безпомошен, гледа по секоја цена да дојде до производот, без разлика што се фрлил, е трагедија на нашето време и нашето здраве и за нашите генерации. Тоа мора од горе да си има еден континуитет, бидејќи земеделскиот производител, јас сум воедно сигурен дека не сака и тој да му никне плига овде, да прска 10 пати. Меѓутоа некој треба да. И он не сака да фрли повеќе ѓубре кое е 3 пати изголемено. Меѓутоа, тука науката и струката и нејзината апликација во Македонија буквално ја нема. И сега, јас пред неколку дена ми се јавија од Бугарија и од Србија, секоја година Република Македонија организираше симпозиум за заштитари. Уште од бивша Југославија, па во Охрид 1500 агрономи, стручњаци, професори, и имаше размена на мислење, имаше еден многу убава средба со размена на мислење и како напред. Сега ми рекува луѓето да прашам во факултетот во Скопје, веќе 4 години тоа не било интересно. Може да мислите? Не било интересно да таков симпозиум, знаење, искуство. Да се... Знаењето е најјаката сила што и треба да го влечи производството. Особено кога се споделуваат и таму се споделуваат од Србија, од Бугарија, од Грција имаше луѓе. И имаше една таква комуникација по однос на што?
после тоа се тоа теренот го чувствуваш. Сега 4-5 години нема таква работа. Немало кој да ја подржи. А Министерството за земјоделие, гледам, 40 визби поддржува да се отворат, тоа е за поздравување, а без да размисли дека тие визби треба да куп, да земат, да донесат сировина, грозје. А грозјето 50% намалено. Каде е логиката? Дај му на тај субвенцинира го нова сорта, ново квалитетно вино што ќе е за европскиот пазар, да се подигне насадот, да има сировина. Тиквешката винарија може од цела Македонија виното да го собере и да бидеме македонците како еден добар застапник, како што имаме добро вино, добро бренд во светски размери, Македонија да обстои. Наместо тоа сега имаме ситнење и сега ќе имаме таа фамилија специјалитет, таа фамилија специјалитет. Сето тоа ситнење е так. Трагедија за Македонија, а најголемата трагедија е што тиквешката винарија, која треба да ја дава интонацијата во Република Македонија, припаѓа на еден човек кој креира стратегијата за лозарството. Тоа така нема да оди, бидејќи производителите на грозје се веќе целосно разочарани, дел од луѓето да викат, професоре, немам намера да произведам, ќе го копачам лозјето. Тоа е трагедија на нашето време. Тоа ќе се случува допрва. Да. Во контекст на она што говоревме околу пестицидите, ние во емисијата редовно информираме за новини од фитофармацијата, за пестициди кои што стручно применети даваат одлични резултати. Токму еве така. Да го погледнеме прилогот на оваа тема. Едукативни емисии, ние се трудиме секогаш да градиме нешто ново, интересно, економски оправдано и од здравствен аспект на консуматорот најважно. А тоа е да нема остаток од резидуи, кои резидуи за жал во производите, пренесувајќи се со самиот производ прават големи штети при консумацијата и тука се јавуваат многу опасни болести, токму тие резидуи од таа фитохемија која бележи една експанзија. Во последните неколку години се соочуваме со една навистина агресивна акција како активните материи и новите препарати ода кон што помалку токсичност и уште поважно што ода кон органските принципи на одгледување на одредена култура, а тие органски принципи на заштита обусловуваат одредена болест да ја немаме. Ние знаеме дека ботритисот во овој период, кога виновата лоза е во фаза на трансформација на киселините во шекери и нестабилното време обусловува да дојде и кај грозјето, и кај доматите како втори култури, и кај други овоштарски култури и така натаму, гниењето доаѓа како една секундарна за нас зараза, но причинува доста големи штети. И тука веќе имаме навистина хаос, една лоша состојба со губиток на приносот за само неколку дена. Новото што сакаме да го презентираме е навистина ново и заслужува внимание за овој период. Тоа е новост од најновата генерација на биофунгицидите, а тоа е Timurex Gold. За Timurex Gold-от мора да кажеме дека се работи за препарат
чисто нова компатибилна комбинација, базиран на природните состојки што има мокен биофунгициден и повеќе кратен чин на делување. Значи, се работи за мокен биофунгицид со повеќе кратно делување и мокна заштита со лековито дејство против болестите кои се јавуваат кај растенијата. Тој Тимурекс гол, откритие на оние фито експерти по однос на откривање на активни материи, механизам на делување на препаратот и сите тие дејствија, тоа е навистина еден хит, би рекол, во заштитата, бидејќи Тимурекс гол е типичен биофунгицид кој веќе се има докажано со оние првенствено превентивни ефекти, каде што превентивно значи спречува да дојде до одредена инфективна активност на патогенот, и куративно делување против патогените на сивото гниење, од посебно ботритисот кај виновата лоза. И затоа го презентираме токму сега во периодот на бербите на оние рани сорти, каде што шекерноста тешко се трансформира поради нестабилното време, да не дојде сивото гниење како банален патоген кој ќе причини доста големи штети. Значи, не само кај виновата лоза, ботритисот кај крставицата, кај доматите, кај другите култури, Тимурексот е фантастично решение, збориме фантастично решение, затоа што краставицата се бере секој втор ден, а кај Тимурексот каренцата е 0 денови. Значи, може да се денес прска и бербата да се изврши без никаков проблем. Значи, нема никакви токсични форми за човекот, за консуматорот и за апликаторот, што не е случај кај другите фармацевски препарати. Значи, со еден збор, не само за крставицата, доматите, компирот, сите култури, тој ги опфаќа со еден квалитетен чин на апликација, со добра микронизација на честиците, со добро аплицирање и опфат на целото стебло, ние имаме комплетна заштита од тој ризик сега со губење на имунитетот на растенијата, што го имаме поради нестабилното време, каде што фикомицетните гами при таква влага експонира, а ботритисот како секундарен паразит при мало оштетување врши инфекција, бидејќи шекерноста и оние зрели форми секој се добра подлога за ботритисот како опасна болест. Што представува Тимурексот? Секако, ние нема да вас замараме со активни материи, да памтите името и така натаму, само ќе кажеме дека Тимурексот е природен производ кој се базира на екстракт од растително потекло. И неговите состојки создаваат механизам со повеќе делување против патогените габи, бактерии, нудејќи ефикасно одржлива контрола. Значи, тој екстракт фактички, сакаме да кажеме дека со тој чин на делување, со прскањето, тој делува точно на ефикасно одржлива контрола, вклучувањето на Тимурекс гол во контролата на болестите како дел од конвенционалното производство, овозможува намалување на хемиските резидуи од тие синтетички фунгициди кои ги имаме, а Тимурекс голдот не остава никаков резидуален дел нити во почвата, нити во водата, нити во воздухот.
И затоа овој биофунгицид е тотално безопасен за и за корисните инсекти, тука мислиме на пчелите, каде што се прави помор со користење на некои инсектицини, каде што пчелата дојде и после пчелиното легло доаѓат одредени пчела и професоре, половината пчели ми ги нема. Каде беа на паша, таму и таму. Што правил тој производител? Прскал пред 3 дена. И, значи, помор на пчели е евидентна работа кај многу пчелари, а тука тиморексот, ама воопшто не делува на корисните инсекти пред се на пчелата, каде што имаме еколошка безбедност. Кога зборавме за овај начинот на тоа делување, како иновативен препарат, тој има повеќе кратно делување при навлегување во ткивото на растението и доаѓање во контакт со клетките на таа габа на ботритисот. Што всушност се случува? Значи, со неговото навлегување во клетката, во мембраната, тој предизвикува смрт на габичните клетки, навлегувајќи во оние митохондрии на самата габа или хондриозоми, пореметувајќи во тој процес на дишење, на функционирање на патогенот и патогенот целосно умира. И нема понатамошни инфективни можности и акции. А тоа е навистина една интересна работа, каде што резултатот за само кратко време може да се види. И тој превентивен дел се случува да едноставно со апликативниот дел, фруктификацијата на габата, дишењето, сите тие работи се пореметуваат и тука прекратува развојот на болеста. Значи имаме брзо, ефикасно и ударно, превентивно и куративно, значи лечливо делување на ова интересна творба, која е нешто значен. Тиморец Болт, што е најинтересно, во светски размери има сертификат од водечките организации на органско производство, бидејќи таа со својот опфат квалитетна заштита, доаѓаме до органско производство, каде што немаме никакви токсични творби, органски творби, хемиски творби, што е и главниот, најважен предуслов за органското производство. За квалитетно производство од органски карактер, една од основите, Тиморец Голд во догледно време ќе биде основен препарат кој ги локализира и превентивно делува на развој на патогените во органското производство, што е итекако значајно за здравствениот систем на луѓето, исхраната и така натаму, бидејќи органското производство од ден на ден ќе биде се побарано на пазарот. Што друго значајно? Мора да кажеме дека освен заштитата на органските производи од растителните болести и тие микотоксини, тиморексот се користи за производство на храна која носи ознака, традиционална ознака, нула хемиски компоненти. Тоа го гласи во самиот овај проспект и докажано дека тука немаме никакви токсични творби кои би биле штетни за здравјето. Со таа декларација Тиморец Голд потврдува дека е потполно биолошки препарат. Тој е компатибилен со други средства и, што е важно, со 1,5 до 2 литри по хектар ние имаме фантастична квалитетна заштита од ботаните.
Тоа не случајно го даваме сега пред бербите на грозјето, бидејќи поради лошите временски услови, потритисот хара и може да причини доста големи штети. Со негова примена, во право време, со права концентрација и доза, со стручен пристап, нема причина да немаме добри резултати од тиморексот, како една новост по однос на користењето на средства за заштита на растенијата. И неговиот широк спектар на делување може да се примени кај сите култури. Тоа е една карактеристика која навистина заслужува епитет како новост да најде место во оваа наша емисија. Значи, не остава никакви трагични, траги после третирањето, нема каренца, не е отровен, едноставен начинот на делување, примената може да биде во тој момент или истиот или наредниот ден, значи да имаме една потполно биолошка заштита на растението, тоа е и целта на денешната современа заштита. Вие сте со Агроспектар, сосема на крај сме на емисијата, професоре, за крај што ќе порачаме? За крај, таа употреба, еве, тоа е исто што го видовме, новост, која има широк спектар на делување, има ефикасност, сето тоа треба да се канализира во производниот процес. Тоа е пестицид, како што зборуваме пред тоа, кој има големи квалитети, дали системични, дали контактни, целта е да тој стручно се примени и економски оправдано, и еколошки заштитено во интерес на прво на применувачот, второ на самото растение, ефикасноста да се види дека се добива квалитет, и тој квалитет што се добие нема резидуи внатре од опасни елементи што го руша здравјето кај луѓето. Тоа е целта на ова наша едукативна емисија, да ние буквално со научен пристап на фитофармацијата им дадеме прав патоказ да таа биде сојузник на земјоделскиот производител и на заштита квалитетна на животната средина, бидејќи сведок сум на многу употреба на пестициди во фаза на цветање, каде што по неколку пчелини семејства се уништени од тој овој инсектицид, да кажем. Значи, тука, сепак стручниот пристап треба да се почитува во Република Македонија. Единствено со таков пристап, ние може да очекуваме подобри денови на производството, кое ќе одговара нетоксифицирано за европскиот пазар, за нас и за државите кои ќе влезат во тоа европска, во таа европска фамилија. Благодарам, професоре. Благодарам и да. Почитувани, се надам дека успешно го задржавме вашето внимание. Се едуциравте околу тоа што значи неконтролираната употреба на пестициди или нивната злоупотреба. За 7 дена со ново издание на Агроспектар. Имајте секое добро.